I've paid my dues time after time. I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. Во петокот и саботата, Еден ТВ имаше свој тим на традиционалниот фудбалски натпревар помеѓу медиуми, организиран од Спортското радио. За жал, на првиот натпревар екипата на Еден ТВ загуби од организаторот, односно тимот на Спортско радио, додека на вториот натпревар тимот на телевизија Сител го почувствува поразот и загуби со 2 спрема 1 од нашиот тим. Во екипата на Еден ТВ покрај новинарските водителските имиња настапуваше и поранешниот фудбалер Стевица Ристич, младиот пејач Филип Пешевски и музичарот Никола Автовски. Најмногу во тимот на Еден ТВ се истакна токму водителот на Ексклузив Стефан Лазаров, кој и асистираше и даваше голови на двата натпревари. Па да ти кажам, изедначена утакмица, мислам дека можевме да ги победиме повеќе. Требаше да ги победиме повеќе за да одиме во полуфинале, затоа што вчера изгубивме 5:2. Вчера беше малку потежок натпревар, искрено. Резултатот и не беше баш реален, али тука сме да се дружиме, да си поминеме убаво, тоа е поентата на турнирот. Мислам дека како Еден телевизија се претставивме во убаво светло. А како естрадна ѕвезда, тешко ли беше да бидеш дел од Еден ТВ? А со оваква екипа, со оваков капитен као Стефан, не беше тешко, ама супер, задоволни сме од натпреварите. Како што кажа Стефан, тука сме за да се дружиме, не за да нешто повеќе освоиме или направиме. Голот тебе ти го посветувам. Дефинитивно Еден ТВ и следната година ќе учествува на овој турнир и нема да бидеме скромни ако кажеме дека на пехарот уште од сега можат да го изграфираат името на нашата телевизија.